Вандализмот отсликан преку однесувањето на учениците низ видеата кои беа споделени по социјалните мрежи ги прикажува слабостите на образовниот систем кој не успева да превенира долги години. Тивењето на учениците е само еден од моментите кои алармира дека во образованието се потребни сериозни системски реформи, вели психологот Ана Попризова. Особено во едукацијата на учениците кои се се присутни на социјалните мрежи, а никој не им кажал дека тоа е кривично дело. Кога немате регулатива, за жал, значи Министерството бавно воведува промени и бавно реагира на обштествените случувања. Затоа треба сега ова да биде на некој начин мотивација за Министерството да се развијат механизми и на превенција и на интервенција во случај кога имаме вакви ситуации. Од ресорното министерство го повикаа Државниот инспекторат и училиштата да поведат постапки за однесувањето на учениците. Такви однесувања на ученици имало и ќе има и во минатото, ќе има во иднина. Наша задача е како Министерство за образование, како воспитни и образовни институции да превземаме мерки во насока на што поголемо намалување на појавите на ваквите појави. Од Министерството за внатрешни работи велат дека секторот за компјутерски криминал и дигитална форензика постапува по случајот. И додека се расветлува случајот, експертите со кои комуницирафме се наставот дека изместените морални и етички вредности се само дел од причините поради кои денешните ученици се однесуваат така како општеството им налага. Младите имаат потреба да бидат во група, да бидат популарни. За таа цел го прават и ова, верувам дека е тоа мотивацијата во овој контекст што ја имаме и бидејќи на некој начин не ни е покриено тоа поле на делување, ниту од страна на семејството, на родителите, ниту од училиштата, практично децата се по однос на ова прашање оставени сами на себе. За превенција потребно е заеднички семејството, образованието и институциите да превенираат бидејќи педагошките мерки може само да ги поттикнат на дополнителен револт, а бараат од институциите да ја сватат сериозноста од ваквото однесување на идните академски граѓани.